Во интерес на демократијата и на стабилноста на земјава е важно изборите да бидат успешни, смета новинарот Бранко Геровски. Затоа, според него, добра е идејата за одржување на лидерска средба, на која власта и опозицијата ќе седнат на заедничка маса и ќе разгледаат конкретни датуми за двата изборни циклуси и на тој начин да се избегнат сите ризици од евентуална уставна или политичка криза, особено ако не се исполни цензусот за председателските избори. Добра идејата да бидат заедно изборите, затоа што во тој случај излезноста ќе биде повисока и шансата да се постигне подобар резултат ќе биде подобра за сите. Но постојат сценарија, тие се вртат во кулоарите за предизвикување бојкот на изборите, за јавен, може би за таен бојкот на изборите, и тоа може да предизвика нешто што се нарекува уставна криза или јас би го нарекол политичка криза. Во таа смисла дека можно е во еден период да останеме и подолг период да остане земјата со техничка влада, евентуално со спикерот на парламентот во улога на шеф на државата, што не е добро. Подносно уставните измени Геровски вели дека не гледа никакво доближување на политичките ставови. Според него јасно искажаниот став на спикерот Џафери и на целата владеачка коалиција дека уставните измени ќе се стават на гласање тогаш кога ќе се создадат услови за тоа, е доказ дека на повидок нема мнозинство, а доколку измените повторно се стават на маса на евентуална нова лидерска средба, според Геровски таа однапред би била осудена на неуспех. Може да дојдеме до ситуација бугарите да се внесат во уставот и другите, но не на ваков начин, не со ваков предлог, има можност како тоа се стори. Не постои волја кај власта да се секори во таа насока. Не е никакво решение Никола Груевски или некој друг со некакво магично стапче, соби да се внесе раскол во ВМРО ДПМНЛ или да се направи не знам што во Македонија, да се дојде до целта. Таквите работи во принцип мислам дека треба да исчезнат од македонската политичка сцена, бидејќи ако сме зрела демократија треба да сфатиме дека со блицкригови и со притисоци, со трикови веќе не може да се води генерална стратешка политика од стратешко значење за националните интереси на Македонија. Тој филм е завршен. Геровски не очекува уставните измени да се стават на гласање до одржувањето на изборите и порачува дека било какви разговори или преговори за промена на уставот во моментот би биле ирелевантни.